Оваа фотографија деновиве кружи низ интернет просторот. Група од граѓани, водејќи се од истата преку петиција, барат затворање на зоолошката градина во Битола. Директорот на зоолошката од Битола вели дека фотографијата е стара и тврди дека ситуацијата со зоолошката градина не е таква каква што е прикажана на фотографијата, туку дека живеалиштето на мајмуните е реновирано, а единствено што треба да се реновира, тоа е, вели, живеалиштето на мечката. Пред една недела излегоа некои фотографии на социјалните мрежи се појавија, имаше различни коментари, имаше дури се направи една петиција од граѓаните за да се затвори зоолошката градина. Јас одговорно ви тврдам, значи ова повеќе го правам како работник во зоолошката градина, отколку како директор, а дека условите не се такви кои што се прикажуваат, односно фотографиите што се прикажани кај мајмунчината датираат од пред 2-3, некои повеќе години. Значи сето тоа е реновирано и може вашата камера да го забележи денес. Има една фотографија од кај една од мечките, имаме два мачаци, така да не можат заедно да престојуваат во едно живелиште, така да се одвоени. Живелиштето јас еве ќе земам обврска, мислам што е во моја да речеме, јас не знам, знаете како оди тоа, дали во наредната година ќе бидам и понатаму директор на установата, значи ќе разговарам со градоначалничката, јас нешто и разговаравне со неа, се договоривне и тој кафе што е горе, тато и датира од пред 70 години, единствен кафе што е од основањето, што не е се уште реновиран, и него ќе го снимите, значи ние не бегаме од она што е старо, од она што кај што нема услови, меѓутоа сепак ви тврдам дека за храна, за вода и за нега на животните говорат самите животни како изгледаат. Значи сакам да демантирам уште еднаш дека не е зоолошката градина во Битола во таква состојба која што сакаат да ја прикажат на социјалните мрежи и посебно му се обраќам на битолчани да не бидат и тие дел од таа петиција, ме разбираш, ако бидат некои од другите градови, битолчани да не бидат, да не подлегнат на тоа дека зоолошката градина во Битола треба да се затвори. Мајмунарата е, вели, целосно реконструирана пред 2 години. Мајмунарата е целосно санирана. Можам да речем и реконструирана. Таа се одеше со санација на објекто. Сменето е се. Значи, сменето е и овој што е градежен дел. Значи, направено е се од камен, внатрешен, надворешен дел. Поставени се радиатори, котел на парно, на пелети. Внатре ќе може да забележи вашата камера, и внатрешниот дел и надворешниот дел се заменети. Тоа ни беше донација железаријата од фабриката за опрема и делови што работи во склоп на Електранија Македонија. И можам и сега и порамо му се заблагодарувам на Фуд Битола и на директор Методија Тасевски што вложи доста пари, мисле чини дека целиот тој негов зафат беше негде повеќе од 1 милион денари. Тие можат подобро да одговорат на тоа во дадена прилика, така да е комплетно саниран и можам да речам комплетно нов. Значи повторно ќе ви кажам, вашата камера ќе го забележи тоа. А исто така ќе забележи како изгледа живелиштето кај мечката. Значи ние никогаш не бегаме од недостатоците и сакаме да разговараме со тоа и ги повикувам сите оние граѓани, еве да спомнам и организации што се грижат за заштита животните, да дојдат да разговараме и да видиме на кој начин да ги подобриме условите за живот во зоолошката градина. Случај во што тоа живелиште да го направиме, јутоа се јас не знам точно, мислам уште немаме идеја како би изгледало, меѓутоа веројатно ќе биде живелиште за морски лавови и за некои други водни животни, пошто такви животни се нилски окони што го имаме што живее во вода, повеќе време од дено немаме такво живелиште, веројатно ќе биде за тоа наменет. Директорот вели дека во изминатите 3 години во зоолошката во Битола вложиле 8,5 милиони денари, а за наредната година планираат да вложат повеќе од 2 милиони денари.